На вчерашната понуда која е договорена помеѓу СОНК и владата за покачување на платите на просветните работници за 12%, денеска голем дел од синдикалните организации од Кочани се изјаснија дека не се согласуваат. Тие остануваат на барањата за покачување на платите за 18,4%, инаку штрајкот ќе продолжи и во наредните денови. Од СОНК во Кочани информираа дека од вкупно 18 синдикални организации, три се за прекинување на штрајкот, 14 не ја прифаќаат понудата за зголемување на платите за 12%, а една синдикална организација не се произнесе, истакна Стојко Рамов, претседател на СОНК за регион Кочани. Инаку за тоа како ќе се одвиваат работите со штрајкот ќе се знае откако ќе се произнесат сите синдикални организации на ниво на целата држава, а тоа значи дека доколку над 50% од синдикалните организации се против прифаќање на понудата од владата за зголемување на платите за 12%, генералниот штрајк ќе продолжи.